Добар ден. Помина цела недела од едностраната одлука на ВМРО ДПМН и ДУИ и лошата глума за наводното решение за криминалната аболиција. Божем го сменија законот за помилување за да му овозможат на Иванов да ги поништи аболициите. Да беа минимум искрени во нивната наводна желба за поништување на аболициите, Иванов во првиот час ќе ги поништеше сите. Лицето Ѓорге Иванов можеше, но не поништи ниту една аболиција. Кабинетот на Иванов, ВМРО ДПМН и ДУИ треба да одговорат зошто до денес ниту една аболиција не е поништена. Со ова уште една се потврди. Никола Груевски преку нарачаната аболиција кај Иванов го држи појасот за спасување од кривично гонење за него и неговите соработници. Едностраните одлуки на ВМРО ДПМН и ДУИ се само обичен театар, немаат значење и не функционираат. Целосното поништување на незаконската одлука на Иванов за аболиција ќе има и мора да има. Правдата ќе се врати, секој што го прекршил законот ќе одговара.